Имавме прилично студено утро денеска, -1 степен околу 7 часот, Симона. Да, постудено за разлика од изминатата недела, меѓутоа ова е редовниот термин за вклучување во живо со соговорник, односно метеоролог од Управата за хидрометеоролошки работи. Секој понеделник го правиме првиот пресек на информации за стартот на работната недела, како и за времето кое што ни следи во наредните денови. Токму затоа Мартин утрово е на таа локација, директно од УХМР со најновите информации. Мартин, повели. Во услови на променливо време, осцилации на температурите, но и најави на дожд и снег, за тоа какво време не очекува во текот на денешниот ден, но и во наредните денови, утрово во ова линковско вклучување се јавуваме од Управата за хидрометеоролошки работи и ќе разговараме со госпоѓа Јулијана Фидановска Мишковска, метеоролог во Управата за хидрометеоролошки работи. Госпоѓа Јулијана, утрово го започнавме со студено време и со минусна температура. Какво ќе биде времето денеска? Така, ова утро, утринската температура во градските подрачја беше во интервал од -4 во Осоговско-Малешевскиот регион, 0 степени во Скопската котлина, 2 степени долж Повардарието, Демир Капија, во Кавадарци, до 3 во Гевгелија. Ова утро имаме локален слаб снег во Полошкиот регион. Ќе се задржи во текот на денот променливо облачно време со повремен слаб снег во северозападните делови од земјава, додека во југозападните делови ќе има слаб локален дожд и снег, особено во Охридско-Преспанскиот регион се очекува. Значи, овие врнежи што ги имавме во текот на вчерашниот ден, денес постепено се намалуваат, веќе утре ќе имаме стабилно и суво време, со повеќе сонце, но од среда и до крајот на оваа седмица не очекува повторно променлив период, повеќе облаци, сонцето малку ќе не одмине оваа седмица, ќе имаме и врнежливо време. Така, значи треба да се подготвиме и да носиме потопла облека, затоа што не очекуваат минусни температури во текот на наредните денови. Не, веќе во текот на утрешниот ден ќе имаме утринска негативна температура, но од среда ќе имаме пораст кај утринската температура поради облачноста, ќе бидеме под јужно воздушно струење, ќе имаме локални врнежи кои ќе бидат од дожд, само на повисоките планини во северозападните делови од земјава. Врнежите ќе бидат од снег, значи утринската температура веќе од среда ќе биде во најголемиот дел од земјава позитивна, исто така и дневната температура ќе биде во постепен пораст. Така, тоа е убавата вест што утрово ја чувме од вас, веќе се подобрува времето, иако сѐ уште сме зима, сепак ќе имаме позитивни температури. Госпоѓа Јулијана, ви благодарам што утрово бевте дел од Македонија научи. Благодарам и вам. За тоа какво време не очекува во текот на денешниот ден, но и во наредните денови, утрово во Македонија наутро разговаравме со метеорологот Јулијана Фидановска Мишковска од Управата за хидрометеоролошки работи.